деца, јас сум Семафорко. Мојата денешна задача е да ве запознаам со сообраќајот, сообраќајните знаци и сообраќајната култура. Сообраќајот покрај своите добри страни, за жал има и низа опасности кои ве демнат на секој чекор. Токму затоа, уште од своите први училишни денови, ти мораш да се запознаеш со основните правила на сообраќајот. Треба да научиш како да се однесуваш во својата сообраќајна средина, без разлика дали си на улица, во град или во село. Не им е лесно на родителите постојано да повторуваат: „Пази автомобил, не поминувај улица на црвено светло, не претрчувај на улица позади автобус.“ Постојано слушаш безброј вакви предупредувачки пораки. Затоа, за да ви го објаснам сообраќајниот јазик, ќе ви покажам конкретни приказни и со примери ќе ве научам како да се заштитите од опасностите. Сообраќаен буквар.